Добар ден. Ви благодарам и денеска што ќе ни укажете доверба со своето присуство пред малите екрани да ја следите новата емисија на Фактор здравје. Проверено и докажано и денеска повторно ќе ви понудиме нова тема, нови двајца гости и она што е најважно и наједноставно би рекол кажано е новата доза на свежи информации поврзани со вашето и наше предсе здравје. Пред представувањето на гостинот ве поканувам да го проследите джинглот и сите детали кои што следуваат во продолжение со задоволство ќе ви ги представам. Покрај витамините, минералите, би рекол се есенцијални се извинувам елементи за човековото здравје и оттаму нивната важност во однос на внесувањето и во превенцијата и задржувањето на општото здравје е исклучително важна. Кога ги споменуваме минералите, би рекол првата асоциација се калциумот и магнезиумот и овој последниот споменатиот магнезиумот токму денеска ќе игра главна улога во фактор здравје бидејќи ќе зборуваме и повеќе ќе се осврнеме кон него преку темата важноста на минералите за здравје на луѓето. Оваа тема особено ми е драго што од една страна ќе ви ја презентираме и ќе ви ги укажеме аспектите на магнезиумот, а од друга страна ќе се осврнеме и ќе ви представиме нешто ново што е актуелно веќе на фармацевскиот пазар во Република Македонија. Но пред сето тоа, дозволете ми со задоволство да ги представам гостите кои што во оваа прилика дојдоа специјално за фактор здравје од би рекол нашите пријателски Република Хрватска и Република Србија. Прво дамата магистер фармацев Дубравка Нешиќ, добар ден за вас, добро дојдовте. И господинот Славен Марелја, кој што е собственик и директор на компанијата Билион Партнер од Хрватска. Уште еднаш добре дојде и благодарам што сте во Фактор здравје. Пред да ја отвориме темата и да зборуваме за споменатите аспекти, предлагам да ги видите првиот блок реклами, а предходно само да ве подсетам дека сите вие кои што сакате да учествувате во емисијата сте добродојдени директно да се јавите или да оставите прашање на социјалните мрежи. За важноста на минералите врз здравјето на луѓето денеска ќе продолжиме и ќе отвориме темата во фактор здравје, а и вие како што реков со задоволство сте добродојдени да не следите и да ни се придружите. Господјо Нешиќ, бидејќи зборуваме за нешто што е од ваш домен, би рекол како магистер по фармација, најпрво запознајте не што се минералите, зошто се важни за човековиот организам и кои од нив би рекол се најважни за општото здравје и добробит на луѓето. Па постои неколико минерала кои су изузетно значајни за функционисање општи нашег организма, али онај кога у овом моменту желимо посебно да истакнемо јесте магнезиум. С обзиром да је магнезиум одговорен за око 300 функција у нашем организму, то практично значи да скоро све оно што наш организам садржи и што наш организам чини функционише уз помоћ и уз присуство магнезиума. Тако да, ono što bih rekla jeste da je važnost njegova za funkcionisanje našeg organizma počevši od našeg nervnog sistema preko našeg kardiovaskularnog sistema, koštano-mišićnog, mišićnog uopšte i takođe i hormonski naš status je odgovoren i odnosno odgovoren je za funkcionisanje našeg hormonskog statusa. Praktično gotovo sve. Кога зборуваме за магнезиумот и директно прашање каде се тој се наоѓа, дали во природата или во оние намирници кои што ги внесуваме? Нажалост, наше намирници више немају доволно концентрација магнезиума да би могле да би наш организам могао да ги искористи uzimanjem određene hrane ili vode. S obzirom da smo zloupotrebili prirodu i da smo prirodu na jednostavan način želeći da postignemo što bolje rezultati, što veće prinose, učinili da je prosto i gotovo nezdrava, odnosno bacajući đubrivo koje u sebi sadrži kalijum, koristići sva ona sredstva koja su insekticidi, sve ono što magnezijum potiskuje, sve dublje i dublje slojeve tla. Tako da biljke više nemaju tu sposobnost da iz velikih dubina povuku magnezijum i da nam ga podare onako kako bi to trebalo. I kako je to bilo pre nekih stotinak godina kada smo mi i sa jabukom i sa nekim zdravim voćem i povrćem unosili i sa hranom, ali i sa vodom. Pred da ga uključim i gospodinot Marelja, ušte jedno nešto bi sakao da povrzam so vas, koga se spomnuvaat mineralite, barem od naše iskustvo ovde vo Faktor zdravije, obično magnezijumot se vrzuva со
со калциумот како антагонисти. Која е нивната поврзаност и што едниот работи, а што другиот надополнува? Они су просто у спрези еден со другим. И оно што е врло важно, јесте и еден и други су присутни у костима. Меѓутим, оног момента када дојде до некој дисбаланса или услед стреса, услед различитих фактора, детоксикација нашег организма, када услед болести, када калциум почиње да спонтано, recimo, ili povrede, spontano izlazi iz kostiju, dolazi na mesto da bi smirio sam proces, zapaljanski proces, on nema sposobnost više da se vrati, ali zato tu nam je neophodan magnezijum, on se tu zadržava i stvara kalcifikate na takvim mestima i zato nam je neophodan magnezijum da bi on podstakao kalcijum da se vrati u kost i da ga vrati na mesto gde mu je, gde i pripada. Ne samo zapaljanski procesi, nego i razne bolesti, naročito autoimune bolesti, kao i recimo starenje samo po sebi, kao fiziološki proces, takođe izaziva kalcijum, se prosto migrira iz kostiju i mi prosto gubimo elastičnost, gubimo na našoj savitljivosti i pokretljivosti i zbog toga je neophodno dodavati magnezijum da bi se taj proces povratio, da bi bio reverzibilan i da bi se vratio kalcijum na svoje mesto u kost, a magnezijum opet da bi nam dao snagu, da bi nam dao energiju, elastičnost, da bi smirio naš nervni sistem, da bi nam dao miran san i smanjio stres pod kojim živimo. To bi došlo kao novčanica ili moneta, opačina i glava ili glava. Otprilike tako. Tako, dolje. Gospodine Marelja, vije ste predsjedatel na kompanijanta Billion Partner od Hrvatska i čovek koji što patentiraše nešto i изуми и се надоврзува на она што господја Нешиќ како магистер фармацевт го спомена, па би сакал вие околу тоа повеќе да зборувате, бидејќи од ваше лично искуство, личниот став ве поттикна да се свртите кон своето здравје и како што ми рековте пред разговорот, да ви биде како поле за експеримент, еден тип на лабораторија вашето собствено тело. Па да, као што смо рекле, сваки проблем не е проблем, веќе носи нешто добро у животу. Da nije bilo nekih problema mojih, ne bi niti istraživao po pitanju magnezija šta se događa i kako funkcionira. Ono što smo uspjeli napraviti je da imamo magneziji koji ima maksimalnu apsorpciju, jer problem svih proizvoda koji su prisutni na tržištu je mala apsorpcija. Znači, za naše zdravlje nije bitno koliko nečeg unesemo u organizam, već koliko ga se zadrži u organizmu, koliko ga se iskoristi. Da, koliko ga se iskoristi. Uglavnom, većina preparata koji su u obliku tableta ili prašaka su spoj magnezijoksida koji ima apsorpciju maksimalno do 4%. Što znači, ako mi unesemo neku tabletu sa 400 mg, nama se oko 15-16 apsorbira. Sve ostalo izmokrimo. A da bi se nešto ozbiljnije osjetilo u organizmu i da bi dobili pravi učinak magnezija, potrebno nam je oko 100-200 miligrama. Na dnevna osnova? Da, na dnevnoj, ali s obzirom da se ovdje apsorbira oko 15, znači mi bi morali jedno 10 takvih tableta popiti da bi dobili takav učinak, ali onda bi dobili nuspojavu proljev. Znači jednostavno nema sposobnost da se to apsorbira. Tako da smo napravili proizvod. Вие трагавте, бевте на релација Соединетите Американски држави, Русија, Љубљана, Словенија. То е све оно што е предходило и што е довело до тога да се то све знање обједини. Ја сам у бити у периоду тражења решења за своје здравље ишао студирати енергетску медицину у Америку, па сам ишао завршити за лечника функционални диагностике у Москви, па за тујна терапеута кинеске медицине у Лјубљани. Тако да све то знање и још нека друга знања мимо тога су имплементирана у овоме производу.
da smo dobili 100% čisti magnezij klorid heksahidrat koje naše stanice najbolje apsorbiraju, a drugo primijenili smo još znanje japanskih naučnika po pitanju molekularne strukture, tako da smo dobili mikromolekularnu strukturu i zbog toga je nastao Benatur koji ima takvu veliku apsorpciju koji možemo reći djeluje brzo trenutno, a to su jako prepoznali sportaši, pa možemo reći da se sad na svjetskom prvenstvu u Rusiji pojavio proizvod, koristila ga je Hrvatska nogometna reprezentacija i ako ste vidjeli, jako daleko je dogurala i stalno se pričalo kako su sportaši umorni, kako nemaju energije, a upravo magnezij je taj koji daje energiju, koji brzo regenerira, koji im pomaže da su izdržljiviji i možemo reći uz reprezentaciju jako puno i drugih sportaša vrhunski su to prepoznali i to se proširilo po cijelom svijetu. Ova brza apsorptivna moć koja što je ima magnezijum na B-natur za koju što zborujete, sigurno ne je namenjata samo za sportisti, tuku i za site lica koji što i ne mora da ste bolni, tuku i zdravi. Evo, vi od stručan aspekt, koji može da ga koristi? Da, pa može da ga koristi svako i što je apsolutno preporučljivo. Prvo, jer ima svojstvo, s obzirom da je jedinjenje magnezijum-hlorida, koje organizam vrlo lako prepoznaje. Svaki od ovih oblika magnezijuma, koji nisu magnezijum-hlorid, mora da se u organizmu prevede, ako bi se oralno uzeo, prevede u magnezijum-hlorid i kao takvog ga organizam vrlo lako resorbuje u prekotankog creva. Međutim, mi možemo da ga koristimo prvenstveno u procesu, recimo, detoksikacije. I to je ono osnovno od čega bih krenula, jer čim mi organizam detoksikujemo, čim ga oslobodimo svega onoga štetnog, a to je naročito naša jetra, čim ga oslobodimo onoga štetnog, samim tim i naš imunitet raste. Drugo, živimo u veoma teškim okolnostima životnim, trčimo, jurimo, radimo mnogo, živimo pod stresom, samim tim i neophodno je nešto što će nas opustiti. Magnezijum tu zaista igra fantastičnu ulogu, jer je sam po sebi magnezijum hlorid stimuliše stvaranje melatonina i serotonina, vrlo bitni supstanci koje su odgovorne za podizanje našeg raspoloženja i za podizanje našeg energetskog nivoa, da, izuzetno je važno. Drugo, sam melatonin po sebi nas uvodi u zdrav i miran san. Tako da, zbog toga mi s pomoć ovog benatrovog magnezijum hlorida jako lepo spavamo. I to je jedna od prednosti. Drugo, ne samo to, nego tu sad postoji čitav niz funkcija koje mogu da se spomenu. Naš kardiovaskularni sistem također traži jedan ovakav proizvod, zato što srce kao organ koji je mišić koji nikada ne spava, on uvek radi i nikada ne odmara. Njemu je izuzetno potrebna snaga, a tu snagu upravo dobija uz pomoć magnezijuma. Kardiovaskularni sistem ne čini samo srce, čine ga i arterije. Arterije takođe se šire i skupljaju. Upravo u tom procesu magnezijum pomaže da ne bi došlo do sužavanja arterija i da ne bi došlo do povećanja krvnog pritiska. Znači, jako je mnogo benefita koje bi mogli da spominjemo, a drugo i naravno i sve druge bolne procese koje on eliminiše. Tako da jedan čist proizvod, kad kažemo nešto da je farmaceutske čistoće, znači da je se ozbiljno poradilo na tome i postoje, da kažemo, pošto je sprej u pitanju, sprej koji može da se koristi i oralno i transdermalno, oralno kada bi se primenjivo i kada se primenjuje, resorbuje se 40%. Kada se primenjuje transdermalno, što je drugi njegov izvor na koži direktno, tada se resorbuje 90%. I s obzirom da je koža naš najveći organ, mi ga preporučujemo upravo da se primenjuje transdermalno. Pred vtori od blok reklami, gospodine Mareljev, što je vas bi sakal da ve prašam, vidjeti rekovte deka mnogo brz efekt na apsorpcije ima, posebno kaj sportistite.
Да ли тоа значи дека и при некој повреди може да се користи во смисла да зараснат? Дали е мускулоскелетен систем во прашање или некоја мека структура? Па, у Какви се вашите искуства? Ајде да кажем, спорташи имају проблем са грчевима. И нормално, ако ви орални приправак попиете, док он дође до мишића, готово, то прође пола сата, сат времена. Овако, њега директно се нанесе на то мјесто и он директно дјелује на тај мишић и у року пар секунди отпушта грч. А бит је да спорташи немају грчеве, значи ако га редовито користе, они неће имати грчеве и имаће једну лакоћу у ногама и што већу издрживост. Брже ће се опорављати, брже ће се регенерирати, бит ће свјежи, што је јако, јако битно код њих, јер данас врхунски спорт је јако захтјеван, сви су спремни, сви су на највишој разини. I ako niste fizički spremni, oni koji su manje talentirani, a fizički spremni na kraju pobjede. Tako da upravo ti vrhunski sportaši su spoznali da je prvo im je to prevencija da nemaju grčeve, pošto magnezij dovodi kisik u stanice, a što stanice imaju više kisika, to su oni izdržljivi. Više mogu trčati, sporije se zakiseljavaju, magnezij isto eliminira toksine iz organizma, tako da su tu svoje benefite vidjeli sportaši, a ujedno ako se dogodi neka ozljeda zbog svoje te brzog djelovanja i povećanja cirkulacije i kisika, on pomaže i bržoj regeneraciji, znači bržem oporavku. I to je Štedna pridobivka, sigurno. Da. U biti radila su se i neka testiranja na tu temu. Jako puno ima pozitivnih svjedočanstava. Dosta vrhunskih sportaša, osim naše hrvatske nogometne reprezentacije, koristi i slovenska rukometna reprezentacija, koriste neki klubovi. Sad smo bili u Njemačkoj na kongresu, nogometnom kongresu, gdje je bilo preko 500 što trenera, što budućih trenera, fizioterapeuta Bundeslige, znači kompletna Bundesliga. Imali smo za njih predavanje o magneziju u sportu i to na njihovu inicijativu. Nakon što su doznali da je Benatur koristila hrvatska nogometna reprezentacija i to im je bila jako interesantna priča, pa su htjeli doznati više o tome, a i ujedno su i rađena od strane jednog doktorskog tima čiji je na čelu bio doktor Ćurić, istraživanja. To su preliminarni rezultati, oni će nastaviti daljna istraživanja gdje je u biti dokazana brza apsorpcija Benatura u roku nekoliko sekundi, da djeluje na tretirani dio organizma i da stvara razliku u tjelesnoj temperaturi od stupnja do stupnja i po. Благодарам за овој прв дел од разговорот. Следува вториот блок реклами денес во Фактор здравје, а потоа ќе ја продолжиме и прошириме денешната тема насловена важноста на минералите врз здравјето на луѓето. Добро дојдовте во продолжението на Фактор здравје. Ова претплодне зборуваме за важноста на минералите врз здравјето на луѓето, а оваа тема уште еднаш ќе потсетам со задоволство ви ја презентираме преку двајцата гости. Денеска само и само гости во Фактор здравје од Република Хрватска, тоа е господинот Славен Марелја, кој што е директор на компанијата Billion Partner. Уште еднаш добар ден за вас и магистер фармацевт Дубрак Канешич, гостинка од Република Србија. Верувам дека убаво се чувствувате како и јас во ваше друштво. И всушност доста многу работи кои што и ќе ги продлабочиме сега. Кажавте вие дека околу 300 метаболни процеси се тие во кои што учествува магнезиумот и одговорен, а зборувајќи за Бенатура и за производот кој што го спомнуваме магнезиум хлорид, уште да споменам дека е достапен во аптекарската мрежа или фармацевската низ Република Македонија, а увозник е Йода Натурал Доел Скопје и достапни се на Facebook, социјалната мрежа со нивната страна Бенатур магнезиум хлорид
Македонија. Кликнете, посетете ги и споделете го вашето сведочење или дознете сите оние кои што се задоволни и го користеле овој производ, што за тоа имаат да споделат со вас. Оно што сакам уште да ве прашам, кога ја споменуваме оваа препорака од ваша страна, има ли минимум годишна возраст и максимална за употребување, односно неможност за употреба, ова, односно контраиндикации некаде? Па, контраиндикације постоје. Што се тиче возраста, можемо само речи да могу да га користе деца već негде од треће, четврте године живота, али се дозирање ради у зависности од тежине детета, јер и њима недостаје. Мале бебе добијају, пошто трудницама и мамама које доје своју децу, такође је потребен магнезиум и оне врло често га надокнађују са суплементима или магнезиум хлоридом, тако да бебе с мамино млеко узимају доволно количине које су им потребне. Што се тиче старије деце, дозирање се уврши у зависности од њихове тежине. Препорука јесте да сви у континуитету, без престанка користимо, јер нам је он стално потребан и увек смо са њим у дефициту. А што се тиче сами контраиндикација, једино што се може поменути јесте то да особе које су на дијализи морају да буду и под стриктним надзором лекара, и кардиоваскуларни болесници, нарочито они који имају уграђене стентове. И једина озбиљна контраиндикација код које заиста не постоји и не сме да се користи јесте мијастенија гравис, аутоимуна болест коју прати опуштеност мишића, где не би смело да се употреби магнезиум хлорид. Да. Сакавте што нешто да надополните или у контекст? Pa, u biti Dunja je već rekla sve, ali s obzirom da svi jedemo, je li tako? Da, to sakav i da ve prašam, ne može preko hrana dovoljno da vnesame povtorno magnezije. Jer prije 100-200 godina ljudi su kroz normalnu ishranu unosili oko 500 mg, što je bilo dovoljno za nas, naše potrebe, ali nije bilo tada bolesti koje danas postoje. Možemo reći da su bolesti modernog doba vezane sa manjkom magnezija i definitivno mi ga trebamo u današnje vrijeme konstantno unositi. Kao što svaki dan jedemo, tako trebamo dodatno unositi i magneziji, jer ako to ne radimo, onda se troše naše kosti, naše mišiće, naše srce, znači magneziji koji je tamo pohranjen i zato s godinama imamo lomljive kosti, probleme sa srcem. Naprijed, magneziji je taj koji regulira gustoću krvi. On ne dozvoljava da krv bude niti prerijetka, niti pregusta. Ako imamo dovoljno magnezija u krvi, neće doći, preveniramo moždane, srčane ili druge. Znači, ili neka trombofilija možda. Da, jasno. Da. Tako da moramo shvatiti da je prošlo vrijeme kad smo mi mogli sa tom hranom unijeti hranjive sastojke. Danas smo prinuđeni da unosimo dodatno, ali evo moramo i razumijeti šta moramo unositi. I koliko to ako se apsorbira, kako što rekao, to je esencijalno i najvažno. Ono što sakam ušte da ve prašam, bez ogled da li vije, gospodin Nešić ili gospodine Marелја, сакате да одговорите, кога зборуваме за користењето на магнезиум хлоридот и оно што вие како производ, како компанија B Nature го нудите, што е оно што може да се каже во однос на искуствата, клиничките студии, иако е нов производ, се во тек, се работат, што е нешто интересно, што може би може да го споделите во овој момент како искуство во однос на магнезиумот? Бидејќи рековте, постојано сме во дефицит, се случува сигурно некоја акутна состојба каде што мора еве да се даде. Као што е Дунја напоменула да е он задужен за преко 300 процеса организму, што значи да готово било кој проблем да данас наведемо има везе со дефицитом магнезија. Па дури и машка неплодност, еве тоа е нешто што мене лично го третираме и го спомнуваме, како од многу теми за кои што јавно многу и не се зборува, сигурно дека и таму е дефицит магнезиумот во клетките. Па гледајте, кад га почну користити, луѓе осете многе користи, многе бенефите. С временом примете да неких проблема више нема. Ali ono što znamo da direktno svi problemi koji su vezani uz mišiće, probleme sa mišićima,
to tako jako brzo pomaže i daje rezultate. A čujte, ako su mišići bolji, ako je cirkulacija bolja, ako je dotok kisika bolji, onda to pomaže kod svih i drugih, to se lančano prenosi, problema zdravstvenih i poboljšava ljudima i druge zdravstvene probleme. Ono što je bitno da svi moraju shvatiti da danas moramo dodatno unositi magnezij, i bez obzira koji problem da imaju, ako krenu koristiti, znači, B-Natur, vidjet će poboljšanja, jer od tih 300 procesa u organizmu nemoguće da nešto, negdje nešto ne osjeti da. Neko Dobre poboljšanje. Da. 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 Zagrati, vi nešto, gospođa, nešto da kažete? Pa evo, recimo, ja ću izniti svoj slučaj da, i svoj da. Primjer. S obzirom, i to mi je najdrago, da. Da. S obzirom da sam već 15 godina i više bolem od Hashimota. Mnogi žene znaju danas šta znači problem to. Problem sa žitarom žlezdom, jeste. I za svih tih 15 godina ja sam se u ovakvom našem podneblju punom sunca plašila da izađem, jer su mi stalno izlazile alergije po koži. Ko ima taj problem zna koliko je to neprijatno. Prvi put, pošto evo već od kada poznajem gospodina Marelju i od kada sam ušla u celu ovu priču, koristim B-Naturov magnezijum klorid, prskam se onako po propisu kako treba, redovno i disciplinovano. I prvi put posle 15 godina, znate li šta znači izaći na sunce, a da vas nijedna tačkica da vam se ne pojavi i da slobodno se šetate po suncu i da ga prosto, da skupljate sunčevu energiju, a da nemate nikakvih problema. To je zaista, samo to je dovoljno. A gde sve ostalo, energija koja mi se vratila i mnoge druge stvari koje su se sanirale, mnogi drugi zdravstveni problemi koji su se sanirali. Evo, htela sam svoj primjer da vam dam. Da. I gospodin Marelja, što spomenavte, vi je grčevit ili bukite vomskulit ili ta kontrakcija, nema čovjek koji što nemao barem jednaš epizoda u životu. Bez ogleda li je sportist ili rekreativac. To su simptomi koji, ako se ne rješavaju, kasnije se pojave ozbiljniji problemi. Naprimjer, već simptomi od malih nogu su karijes kod djece. Znači, to je znak manjka magnezija. Pa, naprimjer, ujutro kad se ustanete pa vam treba vremena da se razbudite, što kaže, da dođem sebi, to isto ima veze sa manjkom magnezija. Ali to je nešto pod normalno. Niko to ne smatra u obitelji nekim ozbiljnim problemom. U biti, onda je čovjek ima, ili to dijete ima, slabiju koncentraciju. Brže se zamara. U pubertetu problemi sa kožom se javljaju, akne. To isto ima veze sa deficitom magnezija. Menstrualni bolovi, znači da su kod tih djevojčica se pojavili kalcifikati. Kalcij im se nakupio u jajnicima i zbog toga nastaju ti bolovi. Ali upriti zbog manjka magnezija. Znači, po princip nekako ljudje to poveće konzumirat kalcijum, imam pečatok od koliko magnezijum. Nekako poveće sme so kalcifikati po telo. Jeste, da. Bukvalno. Oni nastaju, kad god se zapaljenski proces pojavi, kalcijum, to ono što sam spomenula, znači, od samog detinjstva našeg taj proces kreće. On postaje sve ozbiljniji i ozbiljniji ako mi ne unosimo dovoljno kalcijuma i ako mi ne donesemo ono što organizam će odbraniti od stezanja i pojave tih kalcifikatnih ploča po našim mišićima, po našim organima, jer naši mišići kojimi se krećemo su poprično prugasti, a naši organi su izgrađeni opet od glatke mišićne muskulature. Znači, sve je mišić, samo je potrebno da ga zaštitimo i da ga zaštitimo. Da nije krton ili ta struktura. Upravo to. Da. I ono što sakam ušte da spomenam, bideći izboruvame za
натур за производот, она што како магнезиум хлорид го употребувате и го ставате, дали е доволно еднаш во текот на денот да се употреби за било каква работа, рековте, дури и превентивно може да се напрска на телото, да. Дури и под пазови, тоа заради тој непријатен да, мирис. Тоа е едноставно, треба да постане дел редовне хигиене. Да. Ја тоа тако кажам. Када се истуширате, испрскајте се на местима де се налазе лифни чворови, где е ресорпција највеќа, тада вам дезодоранс више не е потребен, с обзиром да он има антибактериско делување, неће се појавити непријатни мириси. Обавезно прскање по донјем делу стомака, захватите препоне, можете прегибе где се налази сплетови вена испод колена и свремно на време можете и горни дел стопала. И то су неке тачке, основне тачке које треба да, где се највеће ресорпција обаве. А све остала места где се појави бол, грч, спазам, ми је главоболја, мигрена, слободно можете да додате и да поново се прстите. Да. Или ако имате сигурно медикаментозна некоја терапија, ова како додаток да се користи во однос на побрзо заздравување. И уште еден аспект во однос на овој производ за кој што зборуваме е фактот дека може трансдермално, преку кожа, нели 90% апсорбцијата, рековте, или орално негде околу 40%. Дали тоа значи ако имаме воспаление на грло, може би, слободно... или воспалени непца, да, проблем може, со забите може и таму да се испрска, да се искористи. Да. Ора што сакам само уште еднаш пред им се заблагодарам на гостите да напоменаме дека денеска во Фактор здравје зборуваме за важноста на минералите врз здравјето на луѓето, а презентирајќи го и спомнувајќи го магнезиум хлоридот за кој што зборуваме, увозник и дистрибутер за Република Македонија е Јода Натура до ЕЛ Скопје и достапни се со нивна страница на Facebook, односно глобалната мрежа на името Бинатур магнезиум хлорид Македонија и таму можете да ги најдете и да ги споделувате личните искуства во очекување на клиничките студии, рековте, кои што за почеток во Хрватска се почнати, така? Па, на тоа и се работи. Да, еден докторски тим ја радио веќе нека истраживања, дали ќе наставити на том полју, јер они су сами искусили на себе и кроз своје клиенте, пациенте кои долазе, јако пуно добрих повратних информација и резултата имају, онда их интересирало да они још мало дублје тој истраже, па су радили истраживање управо те трансдермалне апсорпције, где су је доказали и где су доказали да дјелује бенатуру у року од неколку секунди. И резултат је био оно за них фасцинантан, тако да ће наставити дална истраживања. То је потврдило и дало објашњење у бити зашто е такав учинак велики. Значи, сем што луѓе осјете то што имају резултате, они су то сад и знанствено доказали. И они ќе објавите тај знанствени рад кад заврше сад остала још истраживања са веќим бројем узорака испитаника. На крај, дали остане уште нешто што може би вие сакате да кажете, јас не ве прашав, или некоја порака до гледачите? Да знате колико е ово велика тема, могли бисмо многу долго да причамо. Така да, ето, ништо, само да препоручим да обавезно узимате магнезиум хлорид, односно бенатуро магнезиум хлорид, да осетите разлику, то је слоган који иначе прати овај премиум бренд, и да видите колике благодети он може да пружи. Господине Марелја? Па ево, као што е Дунја рекла, сигурно меѓу вашим гледателјима има њих доста кои користе магнези превентивно или у неке терапијске сврхе. Нек се дају прилику да пробају бенатур и откриће нешто што до сад нису знали. Да, нешто позитивно, да. Магнезиумот хлорид на Бенатур. Ви благодарам за вашето учество, за времето што го одвоивте додека сте во Македонија да бидете во Фактор здравје. Среќен пат до Србија и до Република Хрватска и довидување до некоја следна прилика. Хвала и вама и поздрав вашим гледателјима. Благодарам уште еднаш. Господинот Славен Марелја и дипломиран фармацевт Дубравка Нешиќ беа денешни гости во Фактор здравје. Зборувавме и верувам ви дадовме напатствија и насоки зошто, кога и како треба да го користите магнезиумот и зошто е важен врз целокупното здравје на луѓето. Ви благодарам за интересот и повелете дружете се повторно со нас во новото продолжение од Фактор здравје. До тогаш пријатно и имајте убав остаток од денот.